Денеска го започнувам ова видео на малку поинтересен начин, природен. Природен, што збориш ти? Не, интересен начин. Односно, се наоѓаме на манастирот Свети Петар и Павле во Ајватовци. Скопје, иначе, тоа за тие што не знаат. Сега имаме, глеј, пази, имаме 365 скали догоре, луѓе. Уште едно најбитно, ова не го правам сам, туку го правам со мене, дечки, значи, идеме заедно, ги искачуваме овие 365 скали заедно со Велјан. Што мислиш, како ќе биде? Мислам дека ќе умрам на првиве 10, ама добро е, се да сум жив и здрав, ја. Ќе умрам, ама да сум жив и здрав, не знам што зборам. Иначе, реклама на мојот канал, ако сакате субскрајбнете, ако неќете не. Ајде, еве ви тука балонче. Кај, сега тука е балонче или тука е балонче? Тука е балонче. Е, па добро, ајде. Еве, дечки, позади Велјан сме ние. Еве го тука. Види го. Нема се. Идеме. Леле, леле, какво Скопје, еј. Добро е. И дечки, стигнавме уште малце тука, значи, искачивме ова првото. Овој се измори, јас се изморив, нема везе. Идеме уште, така да се гледа. Добро, брат, малку поблиску во Скопје, брат. И кое што стигнавме, ако таму, вели? Кое што стигнавме? Добро. Превише е напорно. Ау. Е, пот ми тече. Колку на 15 години? Ја 16. Ја 14. Фала многу. Ух, еве ја црквата. Што имаш да кажеш? Ај, добро. Дој онде да се види. Ајде. Ау, брат, искрен, искрен, искрен да бидам. Оваа гледка прв пат ја гледам овде. Буквално онде е писта. Мене се ми е чудно затоа што прв пат гледам се ова овде. Ја, брат, го гледам едно 28 милиони пат. Тој гледа, значи, по милион пати. Од онаму доле позади дрвово се гледа. До ондека, брат. До ондека и умрев, значи, умрев, брат, апсолутно умрев. А, добро, ајде, нема везе. 360 степени, животот ми се смени, значи. Идеме во црква. Идеме само да си запалиме свеќа, да си прекрстиме за живи и здрави да бидеме и да ни успее јутубот. Се шалам. Знаеш, ја од црква само за ми успее јутубот. Не, убаво е, шала на страна. Преубаво, дечки, преубаво. Но јако, кој сака да дојде да си посети, пак ќе кажам, кој сака да дојде да си посети, слободно, овде многу јако изгледа. Гле. Океј. Не знам што ќе правиме, значи, тука се до сансет, а тоа е 7. Ајде да спијам малку, ај ќе поспијам ја малку. Официјално денска е цела планета Скопје. Ја, брат, никој не знае за што збориш. Не знам дали се гледа, дечки. Мислам, добро, малечки се скроз нормални, јас го разбирам тоа. Идат овде и знаеш што викаат, дали се уште на христијани. И гледаш ова све? Ево, ова е све. Чекај, гледате ова све? Го прашува едно дете, дали го гледате ова све? Ова е Скопје, му вика дете, и ова му вика, ова е цела планета Скопје. Изјадовме ние вториот сендвич. Имаме уште еден ми остана. Ама не го остана, мене не ми се јаде више. Мислам, може чипс да јадам после или соленки сега да отворам, али еве уште еден имам. Чекај, гледај, тој овој за Германија. Многу јас знам кај иде. Мислиш го прашав кај идеш. Гледајте. Кој сака нека се скенира, а, чекај, има. Ја скенирам, бе, брат. А не ќе се скенира ова. Еве. Не сака се скенира. Утопија Pringles. Ајде, бегај. Со фанови, брат, од уште се. Што имаш да кажеш за ова? Ништо, брат, сега дека видат. Апарт вака иде овој ВЦ, исто во женско. Не. Се шалам, не идеш во женско. Ај, ај, иди, иди. Иди, ја ќе те држам. Ова е Бидејќи се уморевме 2 сати тука со Христи, Христи отиде да наполни вода. Очекувам да се врати, ќе палиме са лајв на TikTok, така да сите што сте не гледале на TikTok, фала ви многу. Поседувам уште малку тука, мислам, уште малку, не ќе седнам уште поише, али ќе ви снимам се што ќе снимам и тоа е тоа. Што бе? Најадовме со Христи. Абе, уште јадам тука. Уште јадам, ама нема да се го издрани. Очите, бе. Да, и ти си, и ти си. Ау, брат. Сонце не напече. Не испече денеска сонце на макс, бро. И време е да ви покажам денеска кај бевме, што бевме и да видите некои мали таймлепс, синематик видеа, така да уживајте. Многу се поминавме денес со Христи. Следен пат си гледаме на водно. Патуваме Турак сега. И леле како ги тупи. Е, сега ме следува пеколот, односно повторно скалите. Ќе ви пуштам тајмлепс како се симнува. Е, иначе, зборот за ова видео ќе го кажеме сега, а тоа ќе го смисли Христи. Ја ќе го кажам, ја кажам. Зборот за ова видео ќе биде Манастир. Сите пишувајте доле манастир ако сте гледале до тука. Христи, брат, ја не знам денеска дали бевме на сончење, брат, на плажа или бевме, брат, на ритче, на 1 мај, ама, брат, ја изгорев, ја изгорев. Овај, не знам, пиши, ја не дај Боже со тебе на плажа, мислам дека, брат, ќе се сторам пепел, ама добро, ајде, нема проблем, брат. Така да, Христи, брат, не знам шо ми, добро, ти ништо не ми направи денес, ама како се исунчавме, брат, очекував да не бидам изгорен, уопште не ни помислив на тоа, брат, не изгоре, гледај, значи, сонцево ме пепело се денеска. Не можете да видите вие на камера, ама еве овде може да се познава кај носов и кај ова подочњаци, како да се. Туѓе бомбастично беше денеска, жими се, еден од појаките денови, односно, немам што друго повеќе да кажам. Зборот за ова видео е, кој што кажавме, манастир. Кој сака нека коментира манастир, за да знам дека и окей, можеби тука е веќе дојде на крајот на видео, така да, ако му се допадна, ставете лајкче, оставете субскрајбче и ние се гледаме во наредното видео многу наскоро.